Pregovaračka ta ramka je oslobodena od protokolov. Меѓутоа, преговорите не се ослободени од историските прашања, бидејќи обврската да разговараме за историските прашања е составен дел на договорот за добрососедство, кој е дел од преговарачката рамка. И ние кога сме го подпишале договорот за добрососедство 2017, сме прифатиле дека за тоа ќе разговараме. Малку се дигна фама во јавноста околу тоа како изгледа работата на историската комисија и кои се обврските, треба да бидеме на чисто. Историските формулации кои се договараат на историската комисија за нивно усогласување е неопходен консензус од сите учесници од македонска страна на историската комисија. Значи, за една формулација да биде усогласена на комисија, потребно е сите македонски историчари до еден да се согласат со консензус дека таа формулација е во ред. И потоа, по протоколот и во преговарачката рамка, постои обврска двете страни, не само македонската, да ги усогласат учебниците во рок од две години за секоја формулација одделно.